20 динари ќе треба да платат граѓаните на Тетово за едно возење со градски автобус, а дополнително ќе има опции да се купи месечен, односно годишен билет, според категоријата која ќе чини различно. За студентите месечниот билет ќе биде 600, а годишниот 6000 денари, за пензионерите 350, односно 3500, а за вработените во општинските институции месечниот билет ќе биде 450, а годишниот 4500 денари. Лицата со инвалидитет ќе се возат бесплатно. Но кога ќе профункционира јавниот превоз се уште не се знае, бидејќи треба дополнителна систематизација на јавното предпријатие Тетово Транспорт. Наредната седница да предложиме и финансиска план програма заедно со планот за работа, пошто значи буџетот не може да се предвиди ако ценовникот не е усвоен и не е официјален. Значи што се однесува до функционирањето на јавното предпријатие. Следуваат, значи, со одлука на Совет треба Обштината да не ги предаде автобусите за користење, па потоа тие истите да се регистрират, лиценцират согласно Законот за безбедност во сообраќајот, согласно Законот за јавните предпријатија и потоа да придеме на операционализација и, значи, стојат технички и административни процедури со законски рокови кои што ние мора да ги почитуваме и потоа да придеме на реализација. Дел од советниците реагираа дека цените на месечните и годишните билети не се соодветно утврдени според категориите, а нема олеснување за социјално загрозените семејства и средношколците. Нашата реакција беше у тоа дека студентите треба да бидат приоритет. И значи местата кај фамилијата кај што нема повеќе приходи од 250 евро или 300 евро месечно. Тука тие фамилија не беа ставени на група, да кажеме една нова група да беа ставен, и студентите беа многу повисока цена од вработените што се во општина. Дополнително од опозицијата велат дека целата постапка околу јавниот превоз во градот трае долго, а најверојатно ќе се провлекува уште, бидејќи Тетово нема соодветна сообраќајна инфраструктура. Тек ќе имаме проблем со линиите, кои што ние сме ги гласали уште многу поодамна, значи уште од лани, претходната година, и тие беа несфатливи како требаше они големи автобуси да влегуваат низ некои по тесни улички во Тетово. Тоа мора да се ревидират и затоа мислам дека многу тешко и плюс не се отворени овие големи булевари. Пред советниците се најде обемен дневен ред кој покрај точките за јавниот превоз содржеше и точки од областа на образованието, урбанизмот и слично. Има можеби рекорд точки, 30 точки. 3 имавме дополнителни точки и 27 по дневниот ред. Инаку денешната седница беше 39-та по ред на овој советнички состав.